Днешната емисија Мој збор сме на трагата на минатото. Во популарниот и фолклорниот контекст, кога сме на трагата на минатото, секогаш се сретнуваме со историјата како наука, па се чини оттаму дека археологијата, барем за оние кои што научно не се занимаваат со неа, не е толку вклучена во нашите анализи и во нашите истражувања и желба за спознание на минатото. Затоа, во новата и денешната емисија Мој збор ја вклучуваме токму археологијата и музеологијата и говориме за една интересна некропола која датира од железното време, а бележи остатоци и од римскиот период. Сите остатоци, нумизматика и вредно археолошко сведоштво е пренесено во книгата Варвара, некропола од железниот и римскиот, односно класичниот период, во свежо промовираната книга на Киро Ристов. Токму тој е мој денешен соговорник, а ќе откриеме зошто, како што вели Едгард Морен, токму гробниците, односно погребните обреди и ритуали се археолошката и антрополошката слика на едно давнешно време. Киро, ви благодарам што ја прифативте поканата денеска да говорите за емисијата Мој збор. Имено имаме еден убав и свечен повод зашто ве угостуваме во новата емисија. Вие сте автор на книгата која што неодамна беше издадена и промовирана, Варвара некропола од железно и римско време. И оно што е доста интересно е што секогаш јас и во воведот на ова емисија го спомнав тоа, кога сме на трагата на минатото, кога бараме некој дурбин или поглед кон минатото, некако секогаш ја вклучувам историјата како наука и се повикуваме на неа. Многу ретко во популарен или во фолклорен контекст зборуваме за археолошките истражувања. Ова дело представува производ на една лонгитудинална студија и можам да кажам теренско истражување. Се извинувам, не е само обична студија, туку долгогодишно теренско истражување кое што почнува далечната 95-та година. Вашето истражување го сумирате во книгата и сакам да ве прашам која беше идејата и поривот и зошто се истражува токму ова некропола и што е податливо толку во истражувањето на гробниците. Интересно е прашањето. Благодарам исто, морам да ви кажам, за повикот да ја презентираме ова моја книга, би рекол монографија. Заради тоа што ова е производ на апсолутни терески истражувања, археолошки терески истражувања, и тоа извршени во три кампањи, 95-та година, како што спомнавте, 2000-та година и 2006-та година. Со тоа што со археолошките кампањи откривме 75 гробови. Е сега поривот за тоа како да се истражува, каде да се истражува, зошто да се истражува и колку да се истражува оваа некропола, беше поводот беше понудата на две фибули во народот викани како безопасни, кои беа интересни за тоа што потекнуваа од 10-тиот и 9-тиот век пред нашата ера. И кога ни кажа дека се најдени на локалитетот Пржали, кај селото Варвара, ние го посетивме локалитетот и со површински обсервации, би рекол, на теренот, откривме многоброен движен археолошки материјал, така го викаме ние тоа, и од тој движен археолошки материјал сумиравме дека се работи за некропола од железно време и од римскиот период. Е, сега не знаевме колку тоа хронолошки може да дојде железното време, во кој период, римскиот период, римската хронологија колкава и така натаму. Во таа смисла, истата година организиравме археолошко тереско истражување на самиот локалитет и во таа прилика откривме околу 18 гробови, и тоа од железното време и од римскиот период, така што ни се потврдија претходните истражувања, претходните теренски површински обсервации, со тоа што веќе хронологијата ја добивме од 8-миот век пред нашата ера до 4-тиот век, односно 3-тиот, 4-тиот век пред нашата ера до 3-тиот, 4-тиот век од нашата ера.
Но со понатамошните истражувања се покажа дека локалитетот има постари погребувања од 8-миот век и тоа од откривме еден тумуларно, едно родовско тумуларно погребување со гробови кои датираат од 10-тиот и 9-тиот век пред нашата ера. Така што тоа беше многу интересен факт, за да можеме да потврдиме дека на овој простор и текако раното, според хронологијата, тоа би било рано железно време, го има кај нас, бидејќи до тогаш го немавме евидентирано во Скопскиот регион. Иако тоа рано железно време кое датира, да кажем, од крајот на 11-тиот па седа во почетокот на 8-миот век пред нашата ера, го има во Македонија, меѓутоа во Скопската котлина го немаш. И тоа беше еден од главните пориви да продолжиме со истражувањата. Так, од погребните материјали, од истражувањата на самите гробници, многу можеме да откриеме за начинот на живот на населението, односно на нашите предходници, на луѓето кои што живееле на таа територија во одреден историски период, во одредено историско раздобие, да ги откриеме нивните социјални интеракции, може би организација на нивниот социјален живот и така натаму. И секогаш некако вака лаички се прашуваме колку се нашите слични и разлики со луѓето кои што живееле тогаш. Знаеме дека христијанството денеска ги презема тие погребни ритуали и обреди. Имаме еден начин на извршување на почаст кон покојниот, организирано преку символиката на христијанството. Тогаш било малку поинаку, некои форми може би денеска се задржани, па еве од вашето истражување што можеме да заклучиме кои се нашите сличности и разлики со луѓето од тоа време и дали ќе се потврди нашата може би арогантна предпоставка дека ние сме многу понапредна цивилизација од луѓето кои што живееле во тоа време. Самата констатација вие и текако на место. Би рекол дека од погребувањата и почитта кон умрениот во минатото, би рекол, ајде да се задржиме на оваа некропола од раното железно време, доцното железно време, до доцното, па и во римскиот период, до денес нема никаква разлика во однос на почитувањето на мртвите, во однос на церемонијалното испраќање на умрениот и воопшто подготовката на гробната јама. Обичаите на погребување и тогаш и сега се, ајде не исти, ама идентични. И тогаш се принесувале гробни дарови и денес се принесуваат гробни дарови, но веќе таа традиција е малку подзаборавена кај нашиот современ народ. Бидејќи гробните дарови представуваат еден феноменален, прекрасен обичај кој придонесува умрениот, односно душата на умрениот преку преку гробните дарови, а тоа се состојат во керамички садови, не само празни, него полни керамички садови во кои се принесуваат вино, вода и така натаму, потоа целиот накид, облека, елементи на облеката, сето тоа во гробовите го наоѓаме, тоа значи дека умрениот е свечено облечен при неговата погребна церемонија, испратен е на еден достоинствен начин, целата фамилија, роднини се тука да му дадат почит и погребувањето се одвива на истиот начин како што се одвивало како што се одвива и денес. Тоа значи дека разликите се мощни, минимални. Ќе спомнам уште една работа. На оваа некропола, токму е интересно почитувањето на гробовите, односно позицијата на гробовите еден спрема друг. Тоа значи дека новите погребувања, новите ископани јами, за умрените. Воопшто не ги нарушувале и не ги оштетувале предходните погребувања, постарите погребувања. Тоа исто и кај нас сега. Иако во еден гроб, како што е денес, може да се откријат повеќе скелети. Тоа значи дека во еден гроб во минатото, зборувам исто така и за оваа некропола, имаме откриено многобројни гробови кои во својата содржина имаат повеќе скелети. Тоа значи дека повеќе умрени. Тоа истото се случува и денес.
Значи, разликата е токму минимална во однос на почитувањето на умрените. Почитувањето на умрените не започнува од раното железно време, тоа е и во бронзајнето време, кога е тој период многу поран од железното време. Дури имаме погребувања од постарите периоди. Имаме откриено погребување дури од неолитот, тоа значи дека од тоа е период од 5000-та година пред нашата ера, па се до денес. Значи, почитувањето на умрените и текако се почитува и се одвива на начин на кој прилега тој умрен, некојаш бил член на фамилијата, на семејството, тој придонел во социјалната структура и социјалното издигнување на своето семејство и како таков се испраќа со една голема почита. Така. Оно што исто така сакам да ве прашам е со однос на тоа дека ми се чини дека на промоцијата е спомнато, меѓутоа и во рецензијата од страна на професорот доктор Драги Митревски, дека многу од фармацевските и медицинските знаења што тогашните луѓе ги посадувале се применети и нели во начинот на кој што сите тие погребални постапки се одвивале и благодарение на процесите на инхумација или на кремација кој што се вршеле, многу е добар составот и зачувани посмртните останки на погребаните и благодарение на нивното знаење и нивните вештини и умешности што ги применувале во процесот на подготовка на телото, денеска и се зачувани во така добра состојба тие скелети. Што тоа покажува и дали можеме да кажеме дека ние можеби денеска имаме малку попримитивен начин на подготовка на телото за погребување, за разлика од луѓето кои што живееле во тогашен период, конкретно на некрополата која што вие истражувавте? Во однос на третирање на телото има голема разлика. Да кажеме, имаме два начина на третирање на телото после смртта. Тоа значи дека првиот начин е со инхумирање, тоа е скелетно погребување, и кремирање, кога телото се кремира на клада. После ладењето, следниот ден, се собираат коските, се мијат, ставаат во одредено ковчеже или се ставаат во урна, во керамички сад и се погребуваат во предходно подготвена јама со надгробен споменик и така натаму. Гледаме дека денес имаме доста импресивни надгробни споменици и тогаш имало надгробни споменици и така како имало, да ке кажеме во римскиот период, мощне слични на денешните. Но што се однесува до третирање на телото во однос на медицинските инструменти, тогаш телото не се третирало на начин како што, да кажеме, се третира со балсамирање во египетската култура. Не, сепак, телото е слободен. Слободно телото после смртта, реков, или на едниот или на другиот начин се погребува и се приложува во гробната јама која е предходно подготвена. И тоа имаме многу различни подготовки на гробната јама. Да кажеме, во железното време тоа било оградување со камени плочи. Се со цел телото и душата да останат мирни и спокојни во гробната јама. А подароците што се принесуваат, токму тоа, да кажеме, во еден момент во римската култура, во римскиот период, се принесуваат доста монети. Во гробовите од римскиот период наоѓаме по две, по три монети во секој гроб. Тоа значи дека на покојникот му се даруваат монетите да има, според римската митологија, да има пари да го плати коработ за премин во рајот на реката Стикс, би рекол. Така што, ете и во денешните обичаи тоа се применува. Да кажем, порано да. Сега не сум сигурен дали се ставаат монети. Обично тоа се метални монети, така што тој обичај, речи си, до пред извесно време и како трајал во на овие простори. Не би рекол само во овие простори, цел Балкан е тоа.
кога веќе го спомнавме или Стар Египет и начинот на кој што се давале почестите кон покойниците, мораме да кажеме дека одреден социјален статус имал привилегии поинаку да се погребува, па знаеме дека гробниците на фараоните изгледаат многу по-другаче, односно на друг начин, одошто гробниците на обичните луѓе. Дали таква социјална нееднаквост може би се забележува и кај гробниците на некропулата која што истражувавте вие? Да, се забележувајте како социјалниот статус на умрените секогаш е пепелознава по нивните остатоци од накитот, од елементите на облеката, металните елементи обично, сите тие други облеки се од органско потекло, тие веќе не се присутни во гробовите после толку време, но металните делови од облеките, како што се токи, како што се копчиња, па од накитот обетки, прстени, нараквици и така натаму, сите тие работи ги наоѓаме во гробовите и според тоа каков тип на накит има одреден умрен, според тоа се одреда и воопшто дали има, се одредува и неговиот социјален статус. Тоа е првиот начин кога ќе го откриеме, но се осеќа, се може да се осознае неговиот социјален статус и од неговото погребување, односно изработката на гробната јама. Ако е таа обична јама, ако е без оградување, тој покоен бил нешто посиромашен, да кажеме така, меѓутоа оние погребувања кои имаат структура, градежна структура во подготовката на гробната јама, како што се камени плочи, па оградување со камења, па во римскиот период, сега на оваа некропола, ние немаме некој овде, овој бил посиромашен народ, за разлика од оние погребување што ги наоѓаме во античкиот град Скупи, каде што имаме редица богати умрени кои за својот живот придонеле за како поголем статус во имале поголем статус во заедницата. Тие исто така имаат и подобри подобра изработка на гробната јама, но наоѓаме таму и саркофази, камени ковчези кои и такако придонесуваат да констатираме дека тој човек бил од побогатите слоеви. Така, исто така ги спомнавме и верувањето во задгробен живот, кој се чини се присутни низ целото човештво. Тоа е една перениална вечна потреба на човекот да верува дека постои живот после смртта. На тој начин си го и осмислуваме нашето постоење и нашето битествување и нашето живење. Со однос на тоа дека денеска влада е христијанската парадигма, па сметаме дека нели по смртта одиме во рајот или во пеколот, не чекаа соочување со страшниот суд. Тука во некрополата, односно истражувањето кој што вие ги правите конкретно за некрополата во Варвара, станува збор за еден предхристијански период. Со какви верувања тие луѓе се соочувале, што можеме да осознаеме од она што ни е оставено како материјален белек? Интересно прашање. Духовната култура воопшто на живите, би рекол, придонесува да тие и така се понашаат при подготовка на умрениот и неговиот вечен дом. И секако една од најбитните работи е патувањето на душата во рајот или во пеколот. Нема големи разлики во однос на тоа како се применува тој обичај во христијанската религија и во однос на тоа како се применувало порано. Разликата е во тоа што тогаш имало други божиства во кои се верувало, други начини на подготовка на храната, како што предходно и реков, приложување во гробот на храна, на пијалоци. Значи, тоа е све подготовка на душата да пристигне во вечниот дом. Каква била нивната социјална структура во однос на верувањето во задгробниот живот, тоа се уште не можеме да го дознаеме во минатото, за разлика од денес, каде што имаме пишени податоци, во однос на тоа, така што
ми се чини дека тогашното верување и сегашното верување многу не се разликуваат. Така. Спомнавме што се може да се најде во една гробница, спомнавме монети, вредни предмети за нумизматика, накити, така натаму предмети кои што ги користеле нашите предци во секојдневниот живот. Меѓутоа спомнувате и дека може да се најде оружје. Зошто се положува оружје кога се подготвува покојникот за премин, за селење на душа? Дали го може би... дали се подготвува за некоја средба, за некоја борба, тоа е символ на храброст или некоја почест која што тој конкретен покојник е имал во некоја борба, во некоја војна и така натаму. Обично оружјето го наоѓаме кај војници. Секогаш тоа е присутно во гробовите кога се во прашање војниците. Значи ние секогаш знаеме кога ќе откриеме оружје без разлика како дали тоа ќе биде убоден нож, дали ќе биде меч, копје или стрели кои се користеле во тоа време, ние знаеме дека тој човек бил војник. Оружјето секогаш е лична својина, лично тоа е лично оружје на живиот и од после смртта тој се приложува во неговиот гроб за да може и понатаму да го однесе со себе, односно неговата душа. Имаме примери каде што и тука имаме еден пример, откриен еден железен меч кој е скршен. Во верувањето, во тогашната религија се верувало дека оружјето мора да биде онеспособено, свиткано или скршено заради тоа што ако некој го откопа после погребувањето на умрениот, може да го употреби. Така што како лична својина, оружјето секогаш оди со умрениот и тој при подготовката на гробната јама си има своје специфично место каде што треба да се положи. Дали тоа ќе биде надвор од гробот или тоа ќе биде внатре во гробот, обично во гробот, до самиот умрен. Така што и не само оружјето, него и штитот. Штитот секогаш се положува врз покојникот. Тоа е интересно едно верување кое, за жал, денес не можеме да го практикуваме затоа што немаме таков вид на оружје, секако. Но од тоа дознаваме многу работи во однос на почитувањето на војската, на војниците. Сакам исто да ве прашам со однос на тоа дека овој локалитет се наоѓа на едно интересно подрачје во близина на коритото на Маркова река. Се вели дека тоа подрачје изобилува со археолошки пронајдоци и луѓе кои што не се од областа и од сферата на музеологијата, археологијата, односно обичниот народ, многу често при обична прошетка или при работа во своите полуоделски посади може да најде на некој нумизматички вреден материјал или на накид кој што се користал во дамнашто време, па не можејќи да ја процени нели неговата вредност, ке се консултира со музеот, еве конкретно на град Скопје, каде што и вие сте работеле во секторот за археологија. Дали сметате дека археолошките истражувања и археологијата како струка треба малку повеќе да го пренасочи своето внимание токму во тој дел, затоа што се верува дека е навистина богат и издобилува со материјал кој што уште не ни е познат на нас и истражен. Така е. Токму и откривањето на оваа некропола за која денес зборуваме, дојде по една таква прилик, случајно откриени две фибули, кои ни беа поттик и повод за отпочнување на истражувањето. Иначе, тој целиот ареал на Маркова река и текако е интересен во однос на археолошките локалитети, бидејќи самата Маркова река и низините притоки, поготово Уменска река, која се влива покрај селото Варвара, се златоносни, имале златоносни песоци и во минатото биле експлоатирани како златни рудници и се вадела златна руда од нив. Тоа бил повод да биде тој ареал да биде малку повеќе населен. Ние имаме таму доста локалитети, почнувајќи од неолитот во Говорлево, малку подалеко е тоа. Меѓутоа, од енеолитот и од бронзеното време, кој датира негде околу 3500 година пред нашата ера, имам доста многу локалитети. Тоа
тие локалитети во однос ја продолжува традицијата и во железното време, и во бронзеното време, така што имаме откриено многу локалитети од сите периоди во тој ареал. Тоа е интересно. Во однос на тоа би рекол дека археологијата може би треба малце повеќе да се... Не само во тој ареал, меѓутоа во овој ареал каде што имаме сознание дека има многу мноштво локалитети од различни периоди, треба малку повеќе да му се обрне внимание од археолошки аспект, како од површински обсервации и испитување на теренот, така и од археолошки ископувања, без разлика од кој карактер би, тие, би биле тие. Најдобро е тоа да биде и од систематски карактер, но сепак кај нас... Треба услови за тоа. Не само услови, треба финанси. Археолошките ископувања се малце по-скапа инвестиција во однос на... Меѓутоа, резултатите кои ќе се добијат, тоа е непроценливо богатство. Тоа е она што ќе се вложи во археолошките ископувања. Тоа не може да се мери со ниједни пари во однос на добијаните резултати. Се согласувам. Сакам да искористам ова прилика да ви се заблагодарам многу што ни оставивте една ваква вредна публикација за некрополата во Варвара. Морам да испратам порака до нашите гледачи и да го дадам истиот заклучок кој што го даде и рецензентот и промоторот на книгата професор доктор Драге Митревски, дека книгата може да се чита и од просечен обичен читател, не ви треба некоја археолошко предзнање за да се упатите во книгата и ги повикувам сите наши гледачи да се заинтересираат и еве да видат што сте ни придонеле, односно сте ни напишале во оваа вредна публикација. Ви се заблагодарувам и за денешното гостување во емисијата Мој збор и мислам дека ова ќе биде само вовед за нашите гледачи да се упатат малку повеќе во вашата истражувачка работа. Ви благодарам и на вас за поканата, но би рекол уште една работа. На крајот, археолошките истражувања се еден дел само од проектот на кој се вршат истражување. Ако тие археолошки истражувања не се преточат во збор, во книга, во пишан збор, тогаш тие податоци ќе седат во музеот, никој нема да ги знае, а така кога ќе се напише еден збор, без разлика дали тоа ќе биде едно монографски издание или еден обичен текстуален дел, издадено во книга од областта на археологијата, тоа е голем придонес не само за археологот кој го истражува тоа, туку и за, воопшто и за државата и за културното наследство се разбира на една држава. Јас ќе го цитирам почетокот на Библијата, на почетокот беше зборот. Ова емисија се вика Мој збор и навистина ние придаваме големо значење на зборот и настојуваме да го негуваме. Ви благодарам уште еднаш и се гледаме некоја наредна прилика. Благодарам и на вас. Вие представивме книгата Варвара, некропола од железно и римско време. И оваа книга, освен тоа што се препорачува за оние кои што имаат некој тип напред знаење од областта на музеологијата и археологијата, се препорачува и за секој оној кој што сака да ги открие корените и да создаде еден дурбин, односно еден отворен панорамски поглед кон минатото, обредите, социјалните контакти и социјалната организација на луѓето кои што живееле на територијата на градот Скопје. Денеска со Киро Ристов исто така откривме што се содржат гробниците кои што се најдени во рамките на оваа некропола која датира од железно и од римско време и што всушност теренското истражување на некрополите ни овозможува и колку е значајно во современ контекст. Вие следавте емисијата Мој збор, а јас ве закажувам повторна средба веќе следната сабота.